Љубителите на староградската песна синоќа во салата на Правниот факултет во Кочани имаа можност да уживаат во прекрасна изведба на 11 познати староградски македонски и турски песни. Концертот е во организација и покровителство на локалната самоуправа на Кочани, во соработка со Музичкото училиште „Ристо Јоруков“ и Здружението за подобро информатичко општество „Е-свет“ од Кочани. Песните од типот на „Јовано Јованке“, „Дафино вино црвено“, „Се посврши сербез Донка“, „Назад, назад, Калино моме“ и други за публиката вприемливи композиции беа отпеани од солистите, волонтерката од Турција во Кочанското здружение за подобро информатичко општество „Е-свет“ Чидем Таштан, која ги отпеа македонските песни, а турските ги пееше солистот Павле Зашев од Музичкото училиште. Свиреше оркестерот на Ристо Јоруков под диригентската палка на професор Марија Лазарова. Волонтерката од Турција Таштан со својата изведба ја воодушеви публиката. Во Македонија е прекрасно. Тука ќе бидам уште кратко време и жал ми е што морам да се вратам во Турција. Но пресреќна сум што стекнав вакви пријатели како што се професорите од Музичкото училиште Ристо Јоруков. Тие ми ветија дека ваков концерт ќе организираме и во Турција. Но сепак успеавме да го изработиме како што треба. Успеав да ги научам турските песни, досега не сум пеел на турски. Ми беше на почетокот малку чудно, но сепак со помош на прекрасната дама, со Чидем, со помош на Чидем работевме напорно и таа ми помогна, ги научив текстовите. Па со оглед на тоа што сите се трудевме и успеавме да го дадеме максимумот од нас, се надевам дека и се допадна на гледачите и ова ни е прв концерт, но не и последен, затоа што се надевам дека ќе направиме и уште повеќе концерти понатаму, со поголем замав, со уште поголем оркестар, како да кажам, со поголема организација. Ова е прв концерт на македонски и турски староградски песни. Организаторите остануваат на идејата концерти од ваков тип да се организираат и во иднина, бидејќи преку нив се развива културата, но се разменуваат и искуства со настапите на солисти од разни држави. Откако ги отпеаја 11-те планирани песни, публиката ги врати на бис, па концертот заврши со познатата „Македонско девојче“, на чија изведба никој не остана рамнодушен. Публиката возврати со силен аплауз.